Да, професор доктор Јана Клопчевска. Ова како на 3-4 еден глас. Професор доктор Јана Клопчевска, наш редовен гостин. Овој пат на тема отворена градска лабораторија. Ќе биде ли таа спас од биоотпадот? Од неа добиваме одговор. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Возбудени дека ве гледаме, редовна гостинка. Како во еден глас. Добро, каков тип на лабораторија станува збор? Што се случува таму? Кој се може да се вклучи и така натаму? Да, јас неколку пати сум била нели на тема во гостинка. Отворената градска лабораторија се наоѓа во средното хемиско училиште. Е под градот. Скопје отворена и стопанисувана на страна на Дрисла. Зашто е страна компанијата, нели која што е официјална компанија која што стопанисува со отпадот и се грижи за отпадот, бидејќи тој концепт размислувавме дека треба да биде единствена таква компанија која што ќе го третира биоотпадот. Нема да дојде биоотпадот до Дрисла, туку ќе го истретираме. Така работиме и на тоа во лабораторијата, да го истретираме на најразлични начини, а најинтересно и најактуелно зашто сум тука е новата академија што заврши во Притокот за трансформација на биоотпад. Имавме некаде околу 13 индустрии присутни, односно тоа беше академија за бизнис секторот, кој што дојде на ред да научи како се трансформираше компании многу значајни во Македонија, значи од помали до поголеми, од различни сектори кои што сите беа заинтересирани и никако не заврши многу продуктивно и иновативно обуката. Имавме и странски гости и неделата се означи претходната со промоција на првиот отпад од само едно мало во вид на сувенир. Едно мало прашање во форма на дигресија. Учиме, но дали научуваме? Тоа треба да направиме евалуација. Дали е научена темата? Мислам дека да. Се променија ли работите? Колку од почетоците, сега веќе академија, се чувствувате ли горда на достигнувањата на луѓето кои што се вклучуваат во целиот процес? Некако постојано ваши партнери, може така да ги наречам, се Дрисла, а ние постојано пак ги повикуваме, но сега една поинаква слика добиваме и навистина ми е драго што слушам дека толку напредува, дека толку млади се вклучуваат. Колку се поместија работите? Се поместија во последниве 3 години откако работиме доста. Ова е значајно не само за Дрисла, за градот е значајно дека правиме иницијативи буквално да помрднеме нешто од што не постоело, ама не е само во нашиот град, туку и во регионот. Значи се селектира отпад во Европска унија, во сите земји, меѓутоа не и на Балканот и во блиското соседство. Ми се чини дека сме први со ваква лабораторија и во Европа. Нема нешто најслично до сега што сме виделе во Виена, меѓутоа не е истиот концепт и ние би сакале и доста беше представена лабораторијата да го пренесеме знаењето и надвор. Со тоа би ја представила Македонија до каде се движи, што се движи, односно градот Скопје. Меѓутоа е многу рано да се зборува за некои посериозни надвор од границите. Меѓутоа тука работиме доста и рековме дека ќе ги анимираме туристите што ќе дојдат со тоа што ќе го направиме првиот сувенир од биоотпад како да речеме едно излезно нешто, излезен производ покрај. Затоа беше изборот да биде часовникот. Па изборот за часовникот оставивме на град Скопје, имаше дизајнерот што работеше со нас доста предлози, меѓутоа тоа не се виде никако вака како нешто што го означува земјотресот, нешто што Скопје поминало, меѓутоа тоа завршило и почнуваме една нова ера на третирање на биоотпадот. Така беше изборот падна и ми се чини дека и самата кутија направена од Еве го, додека зборуваме, оди неколку пати како инсерт. Оди, да, неколку пати. И кутијата е направена од биоотпад и самиот внатрешен дел од лушпиот ориз што стануваат, мислам, остатокот, така да многу е интересен целиот концепт, па ќе видиме како. А часовникот нема некоја символика дека немаме веќе време, дека мора да почнеме, односно требаше од вчера да почнеме да така да преземаме мерки и активности околу биоотпадот. Да. Требаше да апропо претходниот гостин го слушав, значи треба веќе на офталмолошки преглед. Ми се чини дека сите па да видиме да почнеме да го видиме часовникот. Не, сериозно шала на страна, значи тоа требаше да се случи порано, меѓутоа еве решивме сега и во овој момент да го промовираме и е многу интересно нешто за градот, со тоа што морам да кажам што е значајно за младите. Значи самиот дизајн, барем од она што го разбрав од дизајнерката, со мала инвестиција и 3D принтер ќе биде биохакиран. Тоа значи дека младите по училиштата, значи средните училишта, ќе може да го репродуцираат
самиот отпад од самиот отпад да направат сувенир во рамките на нивните училишта. Може би и компаниите ќе се заинтересираат. На тој начин ќе привлечеме повеќе туристи. Кој ви е планот? Со оглед на тоа дека еве први сме во регионот, така во нешто сме први, единствени да мислете. Кои ви се плановите? Сакаме да бидеме град без отпад, ако може. Без биоотпад. 45% да речам од вкупниот да го средиме, ако може, со трансформација. Вие бевте дели од еден настан кој што предизвика внимание, поради тоа што ние скупјани сме добро познати како љубители на кафе. И ви се Бајлева го искоментиравме тоа дека не сме пиени кафе, и веднаш некако првата реченица како ќе се расонам без кафе, некако дел ни од менталитетот. Остатоци од кафе зашто се може да се така да се реупотребат? Да, вие бевте професорот кој што објаснуваше, така, на делот настан кој што се организираше во Скопје, посветен на кафето. Тоа се случи предходниот викенд. Да. Баш беше убаво времето, мислам. Во тие денови беше. Во тие денови, убаво за да се испие доволно. Пред предавањето имаше работилница за анимација на деца и некако беше доста добро оклопено за прв пат во Скопје целиот тој, да речам, концепт, со тоа што не е лесно да се анимираат присутните на бина и тоа со предавање за отпад. Не секогаш има модус или начин како тоа да се доближи до граѓаните, меѓутоа тоа е дел од на citizen science се нарекува или наука на граѓаните, каде што ние мора да говориме на јавни дебати, трибини, дали е тоа Сити Мол, мислам овој пат Сити Мол беше. Меѓутоа беше многу интересно затоа што јас ги донесов сите прототипи што сме ги направиле, играчки од отпад од кафе. Исто морам да ги спомнам, Биохајд ви беа гостинки, значи една габата страни со кафе, со чај, многу интересно и се прави биокожа. Така да ги потикна младите, имаше дискусија интересна по завршување на предавањето, сите слушаа. Топло беше, меѓутоа сите слушаа некако, пија кафе, кога завршив по предавањето, односно тоа, по јавната трибина, да речем, имаше доста прашања. Ајде да го средиме овој отпад, ајде овој, може ли тука. Многу е интересно дека мора да научиме сите прво дома да се го средиме и на работното место, па после тоа да видиме до каде сме во градот и како ќе го решиме остатокот. Бидејќи тоа е нешто што се продуцира секојдневно. Таа едукација, прво дома да ги средиме работите, па потоа надвор. Да, дека се проактивни, тоа е некоја промена. Неколку пати ви споминам тоа дека колку ги поместивте работите, колку отидовме напред и во размислувањата и гледам дека вашето расположение на целата тема е променето и навистина ми е драго. Некако влеговте сами во целиот процес, со некоја скромна поддршка, но веќе се вклучуваат. Кој се вклучи и за овој тип на лабораторија за го споменавте град Скопје, но кој се е вклучен дополнително? Дополнително се вклучени UNDP, морам да кажам највеќе, и УНИЦЕФ исто така, со иницијативи каде што ги обучуваме децата претежно во основните и средните училишта. До сега снимивме некои 13 видеоматеријали кои што преку Центарот за образование на возрастни ќе бидат дистрибуирани како материјали во училиштата. Значи, тоа се едноставни примери како од отпад од банана или лушп од банана да се направи јадливо пакување. Мислам дека е интересно за гледачите. Може би некој слушнал што јадливо пакување, некој не, ама тоа е пакување кое што се става од озгора врз производите, а не се гледа од страна на самиот потрошувач. Значи, нашето око не може да го види, а внатре има антимикробна заштита или да речеме пH индикатор кој што ќе ни каже дека месото е расипано. Значи, не треба некој да ни каже, него ќе појави една разлика во боја од ако е црвено месото, ќе има едно како зелено, да речам, нијанса која што можеме да ја видиме. Тоа му го дава пакувањето. Во светот е применето и во Шпанија, кај нас е доста применето, во Европа, мислам, кај нас ако зборувам, меѓутоа во Македонија не се уште. Ама еве еден интересен пример како да ги анимираме во смисол да научат иновација, ама иновацијата се прави од отпад. Ние на академијата прв пат донесовме Purple Game бактерија се вика, тоа значи виолетова бактерија која што се храни со отпад и продуцира антоцијани или некои други компоненти кои што се после тоа ние ги внесуваме преку суплементи. Сега дали граѓаните е интересно тоа што ќе правиме истражување, дали всушност имаме и таква лабораторија на земјоделскиот факултет во Скопје и со моја колешка професорка соработуваме на тоа дали конзументите ќе го прифатат производот од отпад.
Дали во иднина ќе јадеме отпад или не? Добро, почнавме да ги именуваме работите со тоа што се вклучуваат во процесот. Можеби ќе стигнеме и до таа тема. Сакаш да прашаш нешто? Па не, внимателно ве слушам, имаме Зашто тема. сакам и јас нешто да потпрашам. Имаме тема жени лидерки во текот на емисијата. Тоа е економски форум, сосема друга тема, меѓутоа поврзана со дамите. И сега ве слушам внимателно, така сте загреани двете, професорка, вие сте расположени, Јована, така оптимисти сте многу. Сериозно сте оптимисти дека ќе станеме град без отпад, без биоотпад? Да, со поддршка, ако се вклучат сите и ако не поддржуваат малку помасовно, сам неколку организации кои што се сега моментално поддршка, мислам дека можеме и со не е само да се вклучи да се направи некои проекти да се анимираат граѓаните, некој треба стварно за ова да разговара и на сите да им буквално посвети внимание околу некои прашања. Добро, што е она што ве прави да бидете оптимисти дека ќе нема биоотпад? Менталитетот на народот, прифаќањето од како е почнато да се зборува фреквентно, најавите од некои институции, што е она вклучувањето на младите? Предвидувањето што ќе биде, ние како научници од прилика знаевме од прилика дека ќе се случи корона, кога тогаш знаевме на што треба да се работи, на какви, значи тие се она што ќе се случува во иднина е користење на микроорганизми. Значи ние немаме веќе извори на протеини, ќе нема вода, ќе нема храна и знаеме од прилика дека ќе се користат микроорганизми. Таа биокожа што ја правиме во лабораторија е скоби технологија со микроорганизми. Таа бактерија што ја носиме, што се храни со отпад, е пак микроорганизам. Претходно бевме сведоци дека се работеше за вирус. Значи сите ќе бидат и бактериите ќе бидат експлоатирани во смисол дека тоа е иднината. Ние од прилика знаеме бидејќи снемува храна, отпадот ќе мора да го користиме. Така да ова што го зборуваме сега ние тука ќе биде иднина. Кога иднина да знаеме? Не можам да кажам. Добро дека работиме на превенција. Сакав да ве прашам во контекст на тоа дека многу патувате, вашата работа го возможува и тоа да имате можност и прилика да видите како функционираат други развиени земји. Кој е лидер во биоотпадот? Сингапур. Сингапур е земја без отпад. Сингапур е земја без отпад, а јас кога бев многу зачудена типот дека и во самите згради, да речам, во поединечни згради, бидејќи тоа се работи за кондоминиуми со огромни спратови, значи се рециклира водата во самиот кондоминиум. За мене тоа беше фасцинантно, јас бев 2017 година, значи сега сме 24-та, ние се уште го немаме тоа колективно. Може да се направам паметен на темава, пластиката ја рециклираат и прават асфалт. Улиците им се направени од пластика. Да. Другите материи кои што ги рециклираат, ги користат за производство на енергија. Ги користат за производство енергија. Да, сега ние имаме една работа што ќе се случува во наредниот период да го споиме биоотпадот со нешто друго, за да можеме да направиме нешто такви патеки, ама тоа е само идејно на хартија, нели, проект со прототип. Далеку сме од Сингапур дека ќе бидеме Сингапур. Далеку сме и географски. Меѓутоа ја представивме лабораторијата и таму. Сам беше интересен тој концепт. Градоначалничката беше во Сингапур да представи дека еве почнуваме со работа. Многу е битно во државата да се каже дека некој нешто работи, не само се критикува. Не лесно е да се критикува се нешто, меѓутоа дај да се каже и позитивното. Дека се работи нешто се мрда од мртва точка, така ќе стигнеме до некаде. Можеби повеќе луѓе ќе се вклучат затоа што поддршката на крајот е најпотребна. Да. Да. Професор, ќе благодариме. Благодариме што ни бевте гостинка, секогаш наш добар и добри дојден гостин. Така што оваа тема е неприсушна. Вие поради тоа што работите постојано, ќе бидете и за брзо време повторно. Може и вие да бидете гости во лабораторијата и буквално да ја покажеме како изгледа. А не вака преку фотографии. Ќе се потрудиме. Да, зашто е многу интересно кога ќе дојдат гости да ја видат.